Почитувани, деновиве сме сведоци на едно огромно лицемерие кое говори за криминогеноста и расипаноста на СДС и назината врхушка. Фирмата ЕДС на вице-премиерот тендераш Кочо Ангјушев поради наводна коректност се повлекува од бизнис делката со АД Мепсо и испораката на струја. Но она што всушност се крие зад ваквата одлука е политичката некоректност или големата великодушност, туку напротив, желбата на Ангјушев да заштеди 233.000 евра собствени пари. Имено, во ноември неговата компанија ЕДС се обврзала да ја снабдува државата, односно Мепсо, со струја, чија вредност тогаш изнесувала 39,65 евра за мегават час. Сега таа изнесува речиси двојно повеќе, односно 60,14 евра за мегават час, поради што Ангјушев, не сакајки да намали од профитот и заштеди од проектираната загуба од 233.000 евра, која ќе ја направи поради скокот на цената на струјата, бара спогодбено да го раскине договорот со Мепсо. Ова е уште еден класичен пример на конфликт на интереси, каде што вице-премиерот Ангјушев се јавува како главен фактор на одлучување кај двете страни, и на страна на државата, и на страна на приватната компанија. Кочо Ангјушев, кога е во прашање, законите не играат некоја важна улога, а историјата се повторува. Законите беа прекршени во случајот хидроелектрани Тополка. Законите беа прекршени во случајот акумулатори. Законите беа прекршени во случајот со фамозниот тендер на Елем, во кој Ангјушев јасно призна дека управителите во неговите фирми се само статисти, а тој е оној кој одлучува за бизнис делките на неговите фирми. Ангјушев се гледа низ призма на парите, а Македонија е добра почва за неговите сомнителни бизниси. Почитувани, додека економијата доживува крах, додека стопанството е во колапс, додека стандардот на граѓаните паѓа, додека растат цените на производите, а просечната плата се намалува, додека се бркаат инвеститори, само семејните бизниси на заеви и Ангјушеви цветаат, и тоа со сестрдна помош на институциите под нивна контрола. За само 4 месеци СДС успеа да реализира криминални тендери кои изнесуваат милиони и државата ја ставија во функција на контрибутор на касата на неколку фирми кои се во собственост на клановите на власт. Доколку вице-премиерот Ангјушев навистина чувствуваше морална и политичка одговорност, досега требаше да си поднесе оставка поради злоупотребување на службената функција. Самото поставување на функцијата вице-премиер за економски прашања на човек чии фирми поседуваат 90% од либерализираниот домашен пазар на електрична енергија представува конфликт на интереси. Конфликт на интереси имаме поради фактот дека фирмите на Ангјушев се најголемите увозници на електрична енергија. Конфликт на интереси имаме поради фактот дека фирмите на Ангјушев се најголемите продавачи на електрична енергија на македонскиот пазар, кој е веќе либерализиран за правните субјекти, а со новите измени Ангјушев ќе го покрие и пазарот на домакинствата. Поточно, сите домакинства ќе користат електрична енергија која ќе им ја продава Ангјушев. Со тоа, лично Ангјушев ќе ја диктира цената на електричната енергија, која според досегашните искуства можно е да порасне и до 50% за домакинствата. Конфликт на интереси имаме и поради фактот што Ангјушев има добиено 24 концесии за користење на мали хидроелектрани, за кои добива повеќе од 5 милиона евра фидинг тарифи според регулаторна комисија. Ваквото беззаконие не смее да остане неказнето. Повраќањето на демократијата и правната држава во Република Македонија, сите прекршители на законите кои вршеле криминал со цел да и се додворат на врхушката на власт ќе одговараат. Граѓаните ќе го казнат неодговорното однесување на владата со голем пораст на 15 октомври за сите погрешни политики на СДС. Аболицираниот криминалец Зоран Заев и газда Кочо Ангјушев. Благодарам.